сакам да ве поздравам, сакам да го поздравам овој 10-ти поред јубиларен фестивал на медот, кој што и оваа година, како и минатите години, ќе биде на располагање на водјаните, се она што произведувате како пчелари, ќе им се понуди со сите своји производи. А сите знаеме, производите на мед, кој што живот значат за сите граѓани, затоа што не е само како храна медот, туку многу често се користи и како лек. Сакам да кажам дека локалната самоуправа како на многу здружени од нашиот град и морално и финансиски го поддржува здружението на медари од нашиот град, со тоа што и оваа година финансиски го поддржа, исто така овозможи на нови простори во старата општина, каде што како здружение ќе редовно ќе се состануваат и се што им треба на здружението да се договараат, да преговараат, за да следни манифестации бидат што подобри и подобри. Изложени се 13 излагачи од нашиот град. Во наредните денови очекуваме да има излагачи и на пчеларска опрема. Значи, манифестацијата организираме се со цел да се промираат и да доближиме медот и пчелните производи поблиску до нашите потрошувачи, односно до крајните консументи. Значи, пчеларското здружение братство постои од 1958 година, број околу 100 членови, а едно од поактивните во државата.